Имаме голем проблем во село Црник, се соочуваме со голем смет ѓубре, како што гледате позади мене. Ова ѓубре може да доприноси за нашите деца многу зараза и болести. Затоа го повикуваме и директорот на јавното комунално претпријатие. Исто така, сакаме лично да дојде на место и инспекторката, да види самата она што се дешава во село Црник, пошто веќе едно три-четири месеца не се дојдени да го фрлат сметот. А ова, како што гледате, уште еднаш ќе поновам, тоа е болеста и зараза за нашите деца. А исто ги замолуваме и нашите сограѓани од село Црник, ќе дојде директорот, како што дознавме веќе, од невладината КАМ од Делчево, во 11 часот во понеделник во село Црник во салата. Дојдете, па со него можеме и слободно да комуницираме и нека се искаже и директорот што сака и што не сака. И ги замолуваме контејнерите под хитно да ги донесат од Пехчево за во село Црник. Доколку не, па ќе видиме за понатаму што ќе се прави. Инспекторката ја замолувам исто да дојде на лице место да види, на увид да види што се дешава во Црник. Благодарам.